Почнаа активностите за припрема за асфалтирање на улицата Анте Банина во населбата Сењак 4 во Штип. Ова е дел од големиот инфраструктурен проект на кој претходно се работеше на замената на старата и дотраена водоводна линија. Градоначалникот Иван Јорданов истакна дека според планот, денес улицата се очекува да биде финално изасфалтирана. Денес очекувам да се завршат активностите за асфалтирање на потегот на улица Анте Банина, главната сообраќајница која што ги поврзува населба Сењак 4 со населба Баби, на која што претходно се работеше на промена на главна водоводна линија и заради која што имавме активности преку јавното комунално претпријатие Исар во изминатите недели. Практично Сењак 4 се преклучи со нова водоводна линија, заменувајќи ја старата дотраена азбестно-цементна цевка која што создаваше проблеми и на сообраќајниците и на дополнително здравјето на граѓаните кои што користеа водоснабдување од оваа водоводна мрежа. Сакам да се извинам на жителите кои што во изминатиот период, додека се работеше на промена на водоводната мрежа, имаа прекин во водоснабдувањето, но целта беше да се практично реконструира целосно сето она кое што е дотраено и сето она кое што има потреба да се промени. Од утре ќе се навлезе и со активностите за партерно уредување на сите влезови на стамбените згради во оваа населба, рече Јорданов. Тој останува дециден дека и оваа населба ќе добие целосна обнова. Денес конечно се финализираат и последните активности практично на овој дел, со тоа што ќе се асфалтира потегот, кој што е главна транзитна линија помеѓу населба Баби и населба Сењак 4, а веќе од утрешниот ден ќе се влезе со активности за партерно уредување на сите влезови во настамбените згради во населбата Сењак 4. Повеќе од 5 милиони денари се одвоени за промена на водоводната мрежа, за асфалтирањето, за уредувањето на стамбените влезови и згради, така да верувам дека по завршувањето на активностите ќе успееме да ја подобриме уреденоста и инфраструктурата која што ја користат не само жителите на населба Сењак 4, туку и сите оние кои што минуваат, транзитираат и живеат во населба Баби. Со завршувањето на овие активности, жителите на населбата Сењак 4 ќе добијат подобар и поефикасен систем за водоснабдување, како и безбедна и обновена улица за непречено движење. Оваа инвестиција директно го подобрува квалитетот на нивниот секојдневен живот и ја зголемува функционалноста на инфраструктурата во населбата. Општината и понатаму продолжува со своите активности.